патът по облаците. 13 житър. 2017-то господа лето. Видих. Национален парк Пелистер. През Панско е него. Убавино. Убавино, видих. Ево вие чуките се, она е голема чука, а ова е голема чука. Големата чука, а таму е малата чука. И на края въртешка. Ао и гоцката. Гоцката. Да. Него Ахилов остров. Или голем град, на шо викат. Та страна и мал град или мал Ахилов остров. Кај шо е цар само закопан. Преспавме на 2000 метри, поточно 1950. На широко. Значи, ловечка порано. Еј, убавина. Убавина, прекрасна. Голема чука и мала чука с въртешка. Него бабушо вика горе. Сега трябва следва да ни се приключи. Мили мои, тоа е мојата мила Македонија. Прекрасна Македонија, убавина. Од убаво по убаво. За воздуху да ми зборувам. Преспанско езеро мое. Голема чука, мала чука, въртешка. Феноменално. Во чест на бранителите. Одиме за Маоришто, Света Ана. Свети Спаси.